Дедо ми живее на 150 метри од нас и многу сме блиски. Кога почна пандемијата, наеднаш требаше да не се гледаме. Тој сигурно се чувствувал многу уплашен и осамен во тие моменти, бидејќи живее сам. Но беше многу дисциплиниран. Носеше маска, не излегуваше никаде, јас му носев све до врата. Но штом дојдоа вакцините кај нас, веднаш заедно појдовме да се вакцинираме. Сите три вакцини ги примив и ја како возрасен човек, без двоумење отидов и да примам и четврта доза. Многу луѓе ми отидоа без потреба, односно не беа вакцинирани, ми починаа од корона. Верувам дека сите, особено повозрасните луѓе, треба да примат бустер доза, бидејќи вакцината го намалува ризикот од сериозна болест. Пред вакцината не се гледавме толку често, но од кога се вакциниравме, почувствувавме сигурност за да се гледаме почесто. Како што јас се грижам за мојот дедо, така треба сите да ги заштитиме возрасните членови на нашите семејства.